До средината на идната недела, општинските изборни комисии од Државната изборна комисија ќе го добијат доверливиот избирачки материјал, што се случува на 72 часа пред изборите и во строга процедура. Согласно роковникот на Државната изборна комисија, значи, доверливиот материјал се доставува до општинските изборни комисии најдоцна 72 часа од моментот на отпочнување на изборите, значи, во текот на наредната недела, можеме да карикираме негде среда, веќе би требало да го имаме, да биде пристигнат целокупниот материјал кој што е потребен за спроведување на изборите. Во доверливиот материјал се, значи, ливчињата за гласање, списоците за гласање, како и УБИГ-от, односно апаратот за идентификација на гласачите. Тие пристигнуваат со лица од Државната изборна комисија и ги доставуваат до општинските изборни комисии, каде што ден пред изборите Општинската изборна комисија го доставува материјалот во придружба на полицијата до избирачките одбори. Ноќеска, до 24 часот заврши рокот за пријавување на болни и изнемоштени лица, кои ден претходно ќе гласаат дома. Во Општинската изборна комисија во Штип пријавени се 152 лица, кои правото на глас ќе го искористат во нивните домови. Вкупно болни и немоќни и изнемоштени лица, односно оние лица кои што сакаат да гласаат во домашни услови на територијата на општина Штип се вкупно 152 лица. Денеска Општинската изборна комисија имаше седница и сите 152 барања беа прифатени, односно истите барања беа согласно упатството на Државната изборна комисија. Избирачки одбори на денот на примање на избирачкиот материјал го добиваат список со лицата кои што се болни и немоќни, што сакаат да гласаат во нивното избирачко место, заедно со телефони контакти, при што избирачкиот одбор е спремен и е должен да ги посети овие лица за да го остварат своето право на глас. На 18 октомври, освен болни и изнемоштени лица, правото на глас ќе можат да го искористат и затворениците. Според единствениот избирачки список во Штип, право на глас на овие избори имаат 41 411 гласачи.